Преку измислени неправилности и фалсификување на јасно изразената волја на граѓаните, СДСМ прави обид за избор на кражба, коментираат дел од аналитичарите, според кои покрај тврдењето на сите членови на избирачкиот одбор дека немало никаков проблем во избирачкото место 2011. Државната изборна комисија, иако првично го отфрли приговорот, вчера едногласно одлучи 714 жители на Тетовското Теарце, в недела да имаат втора можност да гласаат на предвремените парламентарни избори. Ваквата одлука Дикја донесе по пресудата на управен со која ја уважи тужбата поднесена од СДСМ, а за која од ВМРО-ДПМН посочија дека била противправна и водена од политички мотиви. Дополнителен сомнеш на одлуката на судот фрла и фактот што за одлуката гласале тројцата суди Лјузим Салиу и Смета Амет и со помош на Снежана Трипуновска била донесена оваа одлука. Поранешниот член на ДИК Александар Даштевски вели дека и покрај притисоците кои биле вршени врз судот и изборната комисија, 700 гласачи нема да можат да ја поништат волјата на мнозинството гласачи и дека победникот ќе остане ист. Тоа место не може да ги поништи гласовите на 17.000 гласачи кои повеќе кои ја даде својата волја на изборите за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобро Македонија. Сметам дека таа фарса ќе заврши во недела и дека победникот ќе остане ист без оглед на притисоците кои беа правени како на ТИК, така и на Управниот суд. Меѓу другото, Управниот суд воопшто не се произвел во неговите решенија за тоа дека одлуките што се донесени од страна на Врховниот суд се застарени, бидејќи се донесени после 3 дена, односно после 4 дена од нивното поднесување, а рокот е 48 часа, односно 2 дена. Значи, не земајќи ги тие работи во предвид, потврдува дека одлучува за работи кои се противзаконски. Според аналитичарите, резултатот од 455.000 гласови кои ги освои ВМРО-ДПМН на 11. декември, приближно колку што освои на предходните избори во 2014-та, јасно покажуваат дека не постоеле никакви фантомски гласачи, побивајќи ги сите теории за наводно фингирање на некоја од досегашните победи на партијата. Жителите на Теарце велат дека изборите на 11-ти поминале во мирна и демократска атмосфера и оти немало никакви нерегуларности, што беше потврдено и на самиот изборен ден од страна на подпредседателката на избирачкиот одбор. Гласањето започна точно во 7 часот, се одвива најнормално, нема никакви проблеми. На нашето избирачко место имаме 714 гласачи, до сега излезноста е 10%. Мирна, демократски, сварно, без никакви проблеми. Ја се чудим зашто е ова малтретирање на луѓево, зашто без веза. Во ред беше, не знаем сега, некој дали сака намерно тоа да направи, не знае. Овде мирно беше, добро беше. Прошлите избори, мислим дека поминаа на најдобар ред. Ми можем да заклучим дека биле едно од најдобрите. А без збор немаше никој некога да вредја. Не, апсолутно. Многу беа демократски. Прегласувањето кое в недела на 25-ти ќе се спроведе во Теарце нема да ги промени роковите за формирање влада и за конституирање на собранието. Откако ќе заврши гласањето на ова место во 6-та изборна единица и ДИК ќе ги објави конечните резултати, почнуваат да течат роковите за формирање на нова влада.